Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Следна прилика само ќе се сретнеме малку порано. Ќе ми ја најавиш ја секако дека ќе дојдам со било кој гостин и секако и со господинот Милчин, кој што ја пак повторно ќе кажам, гледам во него два лика, еден кој што супер го ценам, другиот можеме во некоја светна емисија. Благодарам на ова, те ова е многу интересна подметачина. Не. Дека се искажува почит кон човек кој всушност има две лица. Не е така. Јас се надевам дека ќе го одржите ветувањево и дека ќе се видиме една врака очи во очи. Не само во кафеаната некогашна на Тони Михайловски. Така е, секако ќе седнеме, секако. Благодарам. Јас гледам дека на крајот младите ќе се земат, а Петри? Младите, светот останува. Ноќен експрес на канал 77.